Ало. А, добро вечер, стрико. Добро вечер, стрикане. Ќе има некоја информација, еве, една недела помина, сега како е Дримот, Глабочица? Вака сега. Водостојот на Дримот, Добовјани, Ложани и Ташмаруниште е ниск. Водостојот. Добар е, значи. Не, ниск е. А, низок е сега. Така што не дава некои услови за ловење, посебно за на тапа, за скобали, за клен. Да. За Глобочица надоле, од Ташмаруниште надоле, така речено. Да. Кај Лабунишки ливади или кај Оревите, што ги викаме ние, и Теснецо надоле. Теснецо, да. Услови за риболов, услови за риболов имат. Има. Па се вади по некој карас. Да. Се вади кобал, па и имат и овие некои рибари кои се уште на крап. Да. А и крап дава, стрике. Крапот уште се полека се го нема, али да се повлекува. Човек се надеват. Да. Значи, ќе, здраве, за една недела ќе може да се доаѓа на Дримот. Па се вака сега, во моментов, како што кажав, значи водостојот е многу низок на овој дел нагоре, према Ложани, Добовјани, да, и Ташмаруниште. Од Ташмаруниште надоле, значи услови за риболов, за на тапа зборувам, да, се добри и веќе полека ги имат и карасот, и скобалот, и клен по некој ваѓаат порсејашки, да, така, 300-400 грамски. И така што добар е водостојот надоле према Глобочица, према Да, према Теснецот, што го викаме Теснецот. Испод Теснецот. Во Теснецот е одлично. Да, да, има да, услови добри, да, за риболов. Така што се надеваме до другава недела, дај Боже, може водостојот да се дигне на повисоко ниво, да, да имат услови нагоре да се лови. Да, да, да. Така. Добро, стриче. Ајде. Жив и здрав. Ајде, убав вечер, се слушаме. Бистро и ќе се слушнеме, здраве, другата недела. Дај Боже. Поздрав, стриче. Поздрав. Поздрав, се најдобро. Ај, добро вечер, стрико. Добро вечер. Ајде, како си ми, кажи прво? Добро, здраво, живо, како сте? Еве, ајде да наздравиме на рибарите Памет, на Јусуф и на Јашар, нека ни дава, ајде да не кажам нешто. Може? Ајде, ајде, стриче. Кажи ми, стриче, ситуација доле, Градско, Староградско, Стоби, ти си ми најсигурен таму. Абе, ситуација е, Бог да чува. А сега немој да плачеш и ти. Врне дожд, снег падна. Е, а се. Не, врнеше денеска, ја бев денеска на риби, бев малку. Знам дека си бил. И како помина, на Стоби беше, знам. Добро, добро помина. Ја, ко ја, мајсторище старо, више, добро помина. О, ај, што, да не кажуваш приказни за деца, на? Не, приказни, е, Добро, ја да прашам. Пуштив ја, ете ги уџивам. Е, слушај, на железниот мост ми беше дежурен црнецот. И те гледал. Не, ја не сум го видел ни ништо. Ама он те видел. Те чекал, те чекал, ама и, еј, ама добар е он. Одма у ќета потпишува све. И вика, сега ми е Дикче, вика, на ред. Еј, вика, знаеш што вика? Сега ми е Дикче на ред. Не може ништо тоа. Кој? А, немој, немој, стриче. Ајде, кажи ми, кажи ми како помина, стриче. Врнеше, мислам, не врнеше до кај 10 сатот, слабо малце, така ускаше. А иначе, после тоа почна да врне. Да. А водата каква е горе на кај Стоби? Па беше мала, мала беше негде. Дојде кај околу 2 сат, 1 и пол, 2, тука негде качи. После качи. А што вадевте, стриче? Па ја сам бев, немаше никој. Па не, па ти исто. Ко изгубени вук. Па сам бев ја со една кабаница, еден сунцобран го наместив таму, за да не ме врне. А, па сунцобранот е за сонце, не е за дожд. А, ја, дожд супер е, ми го даде Гегецот, валда му е. А. Е, Гегецот? Да, да. Извадив нешто на лепче, на тревка нешто извадов, на белко нешто, се има. А што претежно јаде, стриче? Па сковали имав и попадики имав. Убави попадики или ситни? Сега да не кажам овакво килажа, ама Добро е. Па не сум бил, тоа една недела има више. Е, па, да. И денеска направи мерак, така? Молим? Денеска направи мерак. Ми направи мерак, да, али по дождот, така, не накисна, али врнеше, така. Ја бев заштитен. Не се секирај, Секогаш е тоа така. Е, ќе те исушиме ако си наврнал. Па не сум наврнат. Добро, да прашаме. Имаш вакво Да, да. Сунцобраното згора, чадорот и терај. И значи, а Вардарот како бе, стриче? Катастрофа. Па Вардарот беше добар. Синоќа пробав ја малку на Вардар таму кај што фаќавме ја и ти. Кај Уланци, доле испод тоа. Доле, да. Синоќа бев таму, ја фанав едно две скобалчиња и два клена. Аха. А убава е водата? Водата беше така, беше чекрлија. Аха. У тој вир кај што фаќавме ја и ти. Да. Добра беше таму. Има риба, али знаеш што е тоа? Знаеш како ти е? Ја викам на црна одам, как ти овдека ќе дремиш за две риби, три. Е, па добро, стриче. Да, али на црна добро беше. Добро, значи. Црна сега више точно е. Да. Денови се поактивно ќе биде. Ма кај е да е натаму, што повише за ова е подобро е. Да. Белке ќе се стабилизира и времето сега. А, времето ќе се стабилизира, туку црна, ако ја пуштаат преку ден, знаеш како е. Да, знам. Може да фаќаш таму до едниот, еден и пол, два, некој пат и толку, не, после ќе дојде, ја пуштаат браната. Е, па добро, стриче. Значи, тие се информации од Велешкиот градско и Стоби. Тука градско, да, до Стоби. Да. Тој дел. Да. И кај што беме ја и ти таму, и таму исто може да се рекреира по риба. Да. Само да не врне. Ја има рибата, синоќа бев, ја има рибата, тука е, е сега храна, мамци, црвчиња. Е, па добро, тоа е. Само знаеш како е сега овој период, не више на црна. Да. Црна ти е тука више закон. Е, па, ајде да се чуеме другата недела, па да дојдеме таму. Па, јави се, да, ја уште утре ќе одам, ако се расчисти, после сум на работа. Недела пак испадна, може. Ама здраве од другата недела. Аха. Па, добро, но како што иде, више се по заладу е. Да. Ја знам отприлика према лани и од полани натаке температуриве кога се 5, 6, 7 тука, тогаш е поактивна малку Е, па, рибата. Е, добро, стриче. Добро, стриче. Тоа е рапортот. Фала на рапортот и бистро и се слушаме здраве наредната недела. Да. Па пуштите по Гарко за овој рапортот нешто да се пие да го. Песна да не сакате? А? Да ти пуштам една песна, Тури, тури, пацо. Абе и песна, ама и пијалок, некое шише. Па вие, па ние кога ќе доаѓаме натака, вие треба да обезбедите, ние сме гости, вие сте домаќини. Секогаш има тука кај мене, ја. Нема гајле. Нема. Пошто знам деца, стрико, деца у ранец носат сок, а повозрасни носат ракија. Да. А црнецот си носи шарлаган у ранец. Не, наке, нека не иде. Важи, стриче. Ајде, жив и здрав, па се слушаме. Ајде, поздрав. Поздрав. И до тебе, ајде. Ајде, чао, чао, стриче. Чао. Добро вечер. Добро вечер, стрико. Ајде, генерале. Каков генерал, бе, генерал? Генерал, знаеш кој е? Кој е генерал? Ти си генерал. Не, црнецот е генерал. А. Немој се, аха, не се плаши. Не, не, не. Добро, добро. Не, на друго место црнецот, немој кај мене. А, не, не. Има гужва таму, терај го црнецот. Не, не, не. Пошто тие сега таму, не знам Леперец како е, дава риба, не дава, ајде кажи ми информација, па после ќе лафиме. Нема ништо. Ништо, а? Нема ништо. Е, значи, Секој втор дожд. Реката е брза, нема ни места за фаќање. А, и значи сега може да го пуштиме црнецот. Ќе има работа. Ќе има, ама нема кого да брка на Лепенец. Па ја и ти ќе се договориме ти да, еј, ти да отидеш на Лепенец. Добро. Да те начека таму. Ти упорно ме местиш мене за црнец. Па не, па е. Ќе видиш и тоа сеа ново шише шарлаган си купил. Не, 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 не. Праќај го таму по други нереки. Не, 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 не. Сега тука ни е најблиску. Ние од Ѓорче право Лепенец, блиску ни е. Не треба многу трошок да правиме. А, па тогаш нека оди накај Бардовци, надоле накај Канал 5. Први таму нека проба. Ама бе, црнецот за Бардовци ми го праќаш, како не ти е срам, бе? Тоа е, Добро, така, еј. Значи, голема е река, Слушај, еј. Уште не е спадната, све е брзо, нема места за фаќање, нема ништо. Слушај, црнецот е тука, ме слушаш? Црнецот е тука и уќета потпишува кој го навредува. И после му дава дупла доза. Памти, а? Па, не, не, дупла доза. Дупла. Прво без шарлаган, после со шарлаган. Е, па сега мисли му ја. Не, не, вака ќе те викнам и тебе, па заедно да бегаме. Ама ја ќе фатам рипче. Ама ти кај ќе бегаш? Кај ќе бегаш ти, мој? Едино у Лепенец да рипаш, ама големи се водите, не знам како ќе поминеш. Голема е, стварно е голема. Уште не, не, Добро, случај. Рекава не паѓа. Добро. Ајде, белки, од другата недела ќе почне нешто да паѓа. Па да престане, па што е. А не е ич намален Лепенец, ич не е намален? А намали до негде и после застана, ама сепак е голем. А, голем е пак, а? Нема место, ништо нема, све е брзо. Па добро. Па зашто не се спуштиш испод Бардовци браната? Па не е тоа мој терен, има други таму. Па ако бе, ако. Таму преку жица ќе ти се јавуваат пријатели. Ивица таму, нека Еј, каже, слушаш? Прека Мрени. Преку жица ќе ти се јавуваат некои пријатели твои. А, шо? Важи, стричо. Рано ми е, рано ми е за тоа. Е, добро, рано ти. Ама не се знае. Не се знае така. Не се знае. Важи, стриче. Фала многу, бистро, па здравје, ќе се чуеме пак. Тоа е најдобро, да. Ајде, поздрав, стриче. Чао, чао. Ме слушаш? Да, да, се слушаме. Добро, стриче, не викај многу, еј. Уши ме болат. Ајде, некоја информација таму од твојот терен да видиме како е, што е. Ау, што е информација од терен? Слаба информација, многу голема вода. И дава риба? Па не дава, матна, голема вода, ама не може да намали. Е, па супер, еј. Значи, сега може таму да дојде црнецот. Да, може да дојде, да. Добро, да. Може да дојде црнецот да се радува. Ајде. Ама на кого, еј? Па, на сите рибари што ќе отидат во река. Ама изгледа ми ти прв ќе идеш. Па не знам, ја или ти. Ја сум далеку од Студена бара, ама око ќе дојде таму. А, еј, еј, слушај, има еден ќетап. Не, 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 нема рибари, нема, стрико, нема, голема е, значи. Голема е. Нема, никој не иде, да, да. Нестабилна вода, голема, еве. Недела дена не намалува вода. Да, а чуварите не идат сега, а? Па сега не знам, немам информација. Дали идат, најверојатно е голема вода и нема рибари, нема чувари. Значи, нешто за викенд можно е да идат, кој знае. Значи, слабо, стриче. Не се знае ништо. Ич не е намалена водата, бе, стриче? Па, вчера малце нешто била падната вода. Падната. Ама матна е, ели? Од дождов што врнеше, сега е моментално пак се качила, пак матна и А, значи ништо. Нема. Значи нема никаква активност. Па ќе чекаме да се стабилизира времево, па да. И таман, и таман ќе паднат температурите и ќе биде поубаво. Па да, да, да. Да, да. Добро, стриче. Ќе чекаме, ќе чекаме, Добро. Да, така. Фала за информации, живи и здрав, бистро, па се слушаме. И ти исто, се најдобро. Ајде, поздрав, чао, чао. Важи, чао. Ало? А, добро вечер, стрико. Ајде, добро вечер, чика стрико. Како си, чика стрико? Врло добро, служимо народу. Да. Смрт машизму, слобода народу. Така е, така е. Е, така е, стриче, така е. За наше време така се викаше. Да, да, да. Така. Така беше порано. Па така. Беше порано. И песната ја пеевме, „Друже Тито, ми ти се кунемо“. И ја бев од бивша Југославија, војник бев и Вуковар го видов. А, добро. Го виде, а? И да, да, да. Добро, го видов, да прашам дали си го видел. Иначе го видов. Добро, добро. Еј, да не сакаш да го видиш и Црнецот? Не, не, доле нека иде, нека се дружи со тој умиравци, бате, нека се дружат заедно. Па добро, и ти случајно така друштво да му правиш. Па јас сум редовен претплатник таму, знаеш како иде процедура. Е, добро. Пошто, еј, нашиот Црнец има китап и све пишува, све забележува. Значи го оштри, да, го клепа и китапот. Не, не. И пази, од сега рекол, тој што не фати риба два пати. Еднашка без шарлаган, еднаш со шарлаган. Е, бе, жана мајка бело носи ќе има, осеќам. Е, па сега не знам, стриче. Стриче, ајде кажи ми информација надоле. Стрико, надоле работите стојат вака, Лепенец е како Вардар, а Вардар е како Дунав сега моментално. Оу, пак горе. Огромен, со тоа што и уште шишиња млкне. Ама, гледај, ова Црна не е голема бе, стрико, ја исконтактиравме, не е голема Црна. Црна денес ја видов, вчера ја видов, не беше голема. Да, па се слушнавме, ни и денеска не била голема. Вчера ја видов, денес не ја видов. Да. Вчера не беше, ама надоле беше Вардар Дунав. Па од каде бе, стрико, толку водите? Овде кај нас не е многу голем бе, овдека. Како не е голем? Ма не, ама голем, ама не е многу голем бе, стрико. Ја барем дневно проаѓам, по 10 пати го пратам, огромен. Еу, да бе, Пчиња, Пчиња е огромна, стрико. Пчиња е огромна, Брегалница доле. Е, па тоа, ако се спои све три во едно, стрико, да, излага Дунав. И ништо, значи, надоле ништо, стрико. Не, не, активност нема, рибари нема. Не. Црнецот и магарето си се дружат, си шетаат натака навака, бараат жртви и така е ситуацијата. Да. Не дај Боже да тебе да те начекаат. Ќе ме фати, жими уши ќе ме фати. Зашто ти бегаш, а? Абе, кај ќе ти, јас сум таму, бате, бе, жана мајка бело носи, ја знаеш ти како иде процедурата. Ама случајно ако се сопнеш и ако паднеш. Е, ако се, ќе се предадам и готово, се знае. Е, и така на стомак ќе паднеш и што ќе правиш после? Ништо, ќе траеш, ќе траеш. Да, ќе стискаш зуби. Ќе стискаш, бога. Е, колку души стискале, да знаеш. Викаш? Е, добро. Нема да бидам ни прв, ни последен. Па добро. Ти си научен на тоа, бе, стриче. Па тие што идат редовни и научени се, па тие што не идат, што ќе научат? Да, да. Ќе научат. Е, на пример. Се слагаш? Така, стриче. Важи, стриче. Ајде, жив и здрав, поздрав, бистро, па ќе се чуеме, здравје, другата недела. Здравје, здравје, живи и здрави, другата недела се слушаме, добра ноќ, Буке. Ајде, поздрав, стриче, чао, чао. Чао, чао. Чао. Дали слушна за Пчиња? Таму слободно можеш да се пуштиш и, значи, богато ќе поминеш. Пиши у ќетапот, спреми шарлаганот и немаш гајле. Е така. Исто, можеш да се пуштиш и надоле, по Вардар, Градско, Старо Градско, и таму никако со риба, и таму убаво ќе поминеш. На делот од Дримот до Ташмарулишта можеш да идеш. На Глабочица слушна дека ваделе по нешто, иначе Ташмарулишта, Дабовјане и Ложане, можеш да идеш и таму ќе поминеш. Пиши у ќетапот. Пиши. Е, така, пиши. За Дебар немој да одиш. Место више нема, многу има. Ќе се најде. За Дебар немој да одиш. Само ќе се вратиш. Шишињата нема да ги испразниш. Ќе си ги вратиш, ќе ти тежат само за назад. Да. Исто и за Лепенец. Можеш да се пуштиш, тука ни е блиску. Можеш да се пуштиш. Нема голем трошок да направиш. И таму. И таму можеш убаво да поминеш. И таму нема да се врати сув. Друго, да ти препорачам, радувај се додека има вакви времиња. Поздрав до сите рибари и бистро и пазете се, Црнецот е тука. Слуша све. На кого си му направил? На Сурла. Го погледа у мене. Јас ти се одвараш на Црнецот, бе. Да. Да, да ми прости.